знаеш дали да плачеш или да се смееш, мајке му го спалим, бе. Зашто? Како зашто, бе? Слушај, гледам ова огласиве, бара смештај у Грција, бе. Абе, дали да се смееш, дали да плачеш, не знам. Абе, да не си у кожа на ова Грција, бе. Како зашто? Читај сега оглас, читај. Гледај што вика. Ние сме девет луѓе, едно куче и три коли. Ај, три коли. И три коли, вика. Едно куче и три коли. Едната фамилија се двајца возрасни, едно дете над 18 години, а и многу мало дете, бе. И едно бебе. Другата сме двајца повозрасни, баба и дедо, и едно куче. За кучето не треба кревет. Не треба кревет. Е, па ајде, па да треба па кревет, па за кучето. Вика, не треба кревет за кучето. И третата, сме двајца мажи и нивното дете, 7 години, може да спие и со родителите, а бла, бла, бла. Првата фамилија си оди после шест дена, втората доаѓа после два дена. Сакаме да бидеме заедно, ко една голема фамилија сме. Ќе останеме девет дена, може од 4 август, после празникот, вика. Ај се, ти најди им го крајот, најди им смештај, и не да се најди им. И после лесно им било на Грците. Абе, како лесно, бе? Абе, за вас само охриѓани и мокар пендрак на Миле Џандаровци.